Добро утро, почитувани гледачи, добре ни дојдовте и во ова ново денешно издание на емисијата Фактор здравје. Го посветуваме на женското здравје, зборуваме за перименопауза, периодот кој што претходи на менопаузата, но и во тој период има многу симптоми на кои што треба жената да обрне внимание, се со цел да си ги олесни симптомите, полесно да го помине периодот и едноставно да ги пречека или да го дочека тој период многу поподготвена и поинформирана. На оваа тема за перименопаузата, како да се справите со сето тоа, како да ги забележите симптомите, разговараме со доктор Милена Ѓоргиевска, специјалист гинеколог акушер од приватната здравствена установа Промедика. Добро утро, доктор Милена, и добре ни дојдовте. Добро утро и ви благодарам на поканата. Дали генерално впечатокот е дека жените поподготвено го дочекуваат овој период, повеќе се информирани, веќе се посвесни, односно расте свеста кај жените, а тоа од друга страна ќе значи дека и полесно ќе го поминат сиот овој период. За наша среќа и барем тоа што може да го видиме во нашата амбуланта е дека жените се веќе поспремни за да го дочекаат овој период и некако не се плашат да дојдат и да го посетат гинекологот кога ќе се јават промени во нивното тело, односно кога ќе почне периодот на перименопауза. Така да, дали тие разговори помеѓу самите жени, дали социјалните медиуми влијаат за жените да се поопуштени и поспремно да го дочекаат овој период. Така, што е многу важно. Апсолутно. И отворено да се зборува за сето ова. Точно. Да. Тоа не е некој период кој што може да ја заобиколи некоја жена, тоа е сосем нормален период што кај секоја жена доаѓа порано или покасно. Така, да. Период кој што е нормален, како што рековте, од животот на жената, не може да се спречи и не треба да се спречи, така? Апсолутно, да. Не ни можеме да го спречиме, меѓутоа може да ги ублажиме сите тие симптоми што ги чувствуваат жените во тој период. Така. За перименопаузата зборуваме во денешното издание на Фактор здравје, ќе објасниме се што може да очекува жената и да препознае како симптом. Во продолжение ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме понатаму со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, следете не до самиот крај и ве поканувам да се јавите и да поставите прашање. Со доктор Милена Ѓоргиевска, специјалист гинеколог акушер од приватната здравствена установа Промедика, зборуваме за перименопауза. И велиме, доктор Милена, ќе ја посветиме емисијата токму само на перименопаузата, бидејќи секогаш велиме менопауза, објаснуваме се што треба, а овој период кој што претходи на менопаузата, некогаш само го споменуваме кратко. Зошто е важно да објасниме што се случува и во тој период? Перименопауза е еден долг период од животот на жената кој што ја означува таа транзиција од репродуктивниот период на жената во менопаузата. И сите тие промени што се случуваат во телото на жената настануваат токму во овој период. Се менуваат сите функции, односно се намалува функцијата на јајниците, постои таа промена на хормони што секоја жена помалку или повеќе го чувствува. Така да многу е битно во овој период да обрнеме внимание токму на периодот на перименопауза и да не го заменуваме со периодот на менопауза, затоа што тоа се два различни периоди во животот на жената. Во периодот на перименопауза жената започнува да има ирегуларни циклуси кои што може да траат различен период, а додека периодот на менопауза го означува тој период на 12 последователни месеци кога жената нема менструален циклус. Со тоа велиме веќе дека е влезена во период на менопауза. Значи тоа се два различни периоди од животот на жената. Така, иако по симптоматологијата има сличности, меѓутоа веќе во менопаузата така се намалуваат тие симптоми, нема точно. толку да бидат промените во телото настануваат во перименопауза и тоа е првиот период кога жената забележува дека се случуваат некои промени во незиното тело. Потоа веќе учи како да ги совлада тие симптоми, се разбира со наша помош, а веќе во периодот на менопауза организмот полека е смирен и тие симптоми полека се гаснат. Така да. Кога најрано може да почне или кога почнува перименопаузата? Дали е различно индивидуално од жена до жена? Колку време трае? Од што зависи? Дали ќе биде со позголемен интензитет или не? Сите ние сме различни, затоа и периодот на перименопауза започнува различно кај секоја жена. Во просек негде започнува 8 до 10 години пред менопауза, тоа е негде од прилика средината на 40-тите години. Меѓутоа, кај некои пациентки може да се јави и порано, например во средината на 35, околу 30, средината на 30-тите години, кога велиме дека станува збор за рана перименопауза. Така да тоа е од прилика периодот кога настанува. А и доцна перименопауза може да се јави? Доцната перименопауза може да настане околу 50-тите години, значи средината на 50-тите години.
Така. И не е воопшто краток тој период. Воопшто 8 до не е. 10 години или нека биде и од 5 до 10 години, така дека жената повремено ќе се соочува и ќе чувствува такви симптоми и проблеми. Секоја пациентка различно трае тој период, во просек трае околу 4 години, меѓутоа има некои пациентки кај кои што тој период трае подолго. Многу е битна самата здравствена состојба на пациентката, животниот стил што го има, дали била физички активна, како се храни, дали има пропратни заболувања, дали има автоимуни заболувања. Сите тие фактори доведуваат и порано, односно подоцна да се појави перименопауза. Така, дали главниот симптом е нередовноста во циклусите? Тоа Така ќе биде најкарактеристичниот? Тоа е најчестиот симптом што го забележуваат пациентките. И што значи тоа ирегуларен менструален циклус? Ќе објасниме. Значи, ирегуларните или нередовни циклуси се оние кои што се јавуваат на пократок период од 21 ден, кои што траат повеќе од 7 дена. И тоа е најчестиот симптом на кој што се жалат пациентките во овој период. Секако, покрај тие ирегуларни циклуси се јавуваат и дополнителни симптоми, односно како топли бранови или валунзи, проблеми со сонот, промени во расположението, односно појава на анксиозност, на депресија, проблеми со концентрација, со фокус, се намалува либидото, забележуваат промени на кожата, таа е посува, повеќе чеша, се јавува и таа вагинална сувост. Чести се и уринарни инфекции во овој период, може да се појават болки во зглобовите, грчеви во мускулите, може да се појави сензитивност во самата усна празнина, односно посензитивност на забите, на непцата, така да се намалува фертилноста во овој период. Сите овие симптоми се со различен интензитет и различно време траење кај секоја пациентка. Меѓутоа, најчестиот симптом за кој што решава да се јават во амбуланта е тие ирегуларни циклуси. Така. И дали ќе се појави потоа период кога тие повторно ќе станат редовни или во целиот тој период ќе бидат? Со внимавање на животниот стил и со соодветни совети од наша страна, ние може да го облажиме тој период на перименопауза, односно да ги облажиме сите тие симптоми и да се потрудиме колку можеме да доведеме една хармонија во организмот на жената. Не можеме да го вратиме времето назад, меѓутоа можеме да подобриме тоа што следи да се случува. Така, ако се појават, како што рековте, од 40-та година нагоре, тогаш жената нели вели млада сум за да почнам да се соочувам со вакви симптоми. Во тој случај, доколку нема контраиндикација, даваме соодветна хормонска терапија за колку може да го одложиме периодот на влегување во менопауза. Така, да. Секоја жена е различно, кај некоја ќе бидат многу бурни, многу изразени и многу потенцирани симптомите. Некоја ќе помине без ништо воопшто да забележи. Зависи од други фактори кои би придонеле да биде едната или другата состојба? Точно. Постојат повеќе полесно фактори, или потешко. Точно. Постојат повеќе фактори кои што влијаат кога би се појавил периодот на перименопауза кај секоја жена. Тоа не се докажани фактори, меѓутоа постои поврзаност со одредени фактори како што е на пример пушењето. Во принцип пациентки кои што пушат влегуваат во периодот на перименопауза 1 до 2 години порано за разлика од нивните врснички. Фамилијарната историја е битен фактор исто така во настанување на перименопауза, односно доколку во поттесното семејство мајка, сестра, периодот на перименопауза настанал порано и таа пациентка има зголемен ризик и кај неја да се јави периодот на перименопауза порано. Третирање на карцином, во кој исто така е вклучено хемотерапија, зрачење, особено на крлицата, е исто ризик фактор перименопауза да се појави порано, автоимуни заболувања кај самата пациентка и се разбира одстранување на матката, односно хистеректомија, особено ако се извадени и двата јајници. Тоа е ризик фактор да се јави перименопауза порано кај таа пациентка. Така. Сега да позборуваме и за естрогенот малку. Зошто е важен естрогенот во женското тело? Естрогенот можеби е најважниот женски хормон, затоа што тој ја одржува функцијата на целиот женски организам. Не штити од кардиоваскуларни болести, не штити од остеопороза, ја дава таа влажност, еластичност на кожата на вагината, со тоа се овозможува и одржување на таа пеха на вагината, што не штити дополнително од уринарни инфекции. Како влегуваат пациентките, жените во периодот на перименопауза? Поради тие ановулаторни циклуси, односно ненастанување на овулација секој месец, настануваат варијации во самото ниво на естрогени.
тие тие осцилации во нивото на естрогенот се причина за сите симптоми кои што се јавуваат кај самата пациентка во тој период. Значи, тие варијации на естрогенот доведуваат до низа симптоми да се појават кај пациентката. Така. Тест за да се рече или да се открие менопауза не постои, меѓутоа врз основа на симптоматологијата, така која што ја чувствува жената, нели, се претпоставува и се вели дека таа е влезена во менопауза. Има ли потреба кога ќе се појават вакви симптоми или ако подолго траат, да се направат и некои дополнителни проверки и исследувања? И нас како доктори би ни било полесно кога пациентката ќе влезе во ординација и ќе го постави прашањето дали сум влезена во перименопауза, ние да ја упатиме на точен тест со кој што ќе можеме да потврдиме дека е влезена во тој период. Меѓутоа, конкретен тест нема. Ја земаме во предвид возраста на пациентката, симптомите кои што ги има и се разбира многу ни е битен ултразвучниот наод. Во некои ситуации може да направиме дополнителни испитувања, односно анализа на хормони, меѓутоа не секогаш тоа ни е показател дека пациентката е влезена во перименопауза. Во овој период морам да потенцирам дека треба не само пациентката да се обрати на гинеколог, туку исто така треба да се направи контрола кај интернист и кај ендокринолог, затоа што во овој период е битно да се испита функцијата и на тироидната жлезда, затоа што таа е жлезда која што ги контролира сите останати хормони, а дефинитивно како се менуваат функцијата на јајниците, така се менува и целокупно целиот организам на жената. И затоа е потребно да не се изостават редовни прегледи во овој период. Хормоналниот дисбаланс исто така се јавува? Хормоналниот дисбаланс е главната причина по која што настанува тие промени во телото на жената. Значи, ирегуларните циклуси, промените во расположение се, и затоа треба буквално еден целосен пристап во третманот на таа жена. Да. Тие симптоми кои што се јавуваат и пречат и на самата жена, така и го пореметуваат или отежнуваат секојдневието на некој начин. Некои жени се повлекуваат во себе, не сакајки така тоа другите да го забележат. Апсолутно. Во тој период настануваат тие промени на расположението, кои што секој на различен начин успева да се справи со нив. Постојат многу начини, многу методи да се справат со тие промени во расположението што се резултат на тој хормонален дисбаланс кој што настанува во женскиот организам, меѓутоа не треба да ги исклучиме и оние промени во расположение кои што не се поврзани со хормоните. Значи, не да се препише се на хормоните, кај некои постојат и подлежечки проблеми кои што треба да се изавалуираат. Така да. Поддршка и од околината, пред се од семејството, нели, да не ги осудуваме жените кога се соочуваат со такви проблеми, да не велиме таа е постојано нервозна, таа постојано е раздразлива, се жали на се и се што, туку едноставно така поддршката е потребна. Велиме прво секогаш кај гинекологот за совет, препорака што би можело да се преземе, меѓутоа именување на животниот стил, како велите, нели, исхраната, физичката активност, зошто се тие работи толку важни? Како ќе помогнат, како ќе олеснат на жената? Промената на животниот стил е првото нешто на кое што се фокусираме во овој период, зашто секоја жена себе си најмногу може да си помогне во овој период. Здравата исхрана, која што вклучува овошје, зеленчук, млечни производи, кои што содржат калциум, протеини, влакна, се сите тие хранливи материи кои што и се потребни во овој период. Физичката активност е нешто што е најбитно и што треба да се практикува. 30 минути во текот на денот, и тоа неколку пати во неделата, е она што го препорачуваме во овој период. Се разбира, тука се и тие вежби за ослободување од стрес, како медитација, јога, пилатес, сите тие вежбања. Во овој период исто така треба да се обрне внимание на избегнување на алкохол и на кофеин. Тоа се тригер фактори за јавување на сите тие топли бранови, проблеми со сонот. Се разбира, треба да се прекине и со пушење во овој период, и кога би се придружувала до сите тие препораки од наша страна, верувам дека многу жени успеваат многу полесно да го поминат овој период. Така. Топлите бранови се најкарактеристичните и најчесто со нив се врзуваме. Така, ако се појават топли бранови, па велиме сме во некој тој период. Овие останатите кога ќе се појават, ги припишуваме на нешто друго. Така? 80% од жените во периодот на перименопауза имаат топли бранови, и дефинитивно тоа е нешто што прв пат се соочуваат
претходно го немале во животот. А тие промени на расположение, грчеви, таа поголема сензитивност, понекогаш може да се случи нели и циклусот да стане ирегуларен и во репродуктивниот период. Тоа се вајда симптоми кои што пациентката веќе претходно ги искусила и не им дава толку голема важност. Така. Како се опишуваат тие топли бранови? Тоа не е надворе многу топло жешко времето, така, па ми е топло и на мене, така? Едноставно како жештина топлина одвнатре од организмот, доаѓа топлина одвнатре, која што трае неколку минути и потоа се стабилизира организмот. И тоа може да се јави неколку пати во текот на денот. Најтешко е кога се јавува навечер, па го пореметува и сонот. Така, да. Некогаш и намалена концентрација, заборавеност, ама ако почнеме да забораваме или нешто не ни текнува во моментот, повторно не го поврзуваме со периодот на менопауза, а чим во тој период се појавило, значи тоа е тоа. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Уште еднаш ве потсетувам дека можете да се јавите и да поставите прашање. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Милена, иако се поретки односно циклусите во текот на периодот на перименопауза, возможна ли е бременост во тој период? Во периодот на перименопауза циклусите може да бидат ановулаторни, односно во секој циклус да не настане овулација. Меѓутоа, додека жената има менструации, можноста за бременост постои. Секако, во овој период квалитетот на јајцеклетката е намален, процентот на успешност на забременување е помал, меѓутоа сепак, додека пациентката има менструација, треба да внимава да не се случи несакана бременост. Така, да. Ги споминавте уринарните инфекции, вагиналните, стрес, инконтиненцијата, така? Тие може да бидат како резултат на веќе намалување на естрогенот. Дури и во тој период, иако најмногу на стрес и инконтиненција, се жалат жените во малку поодмината возраст, така кога веќе настапила менопаузата. Точно. Сите тие симптоми што ги спомнавте се, да речам, поврзани со тоа нивото на низок естроген. Естрогенот во организмот на жената многу влие на самата пеха на вагината. Кога имаме нормална пеха, која што е кисела, таа не штити од уринарни инфекции и од било какви инфекции во вагината, затоа што вагината во принцип е орган што сам се чисти. Кога ќе се наруши таа пеха, кога ќе се наруши тој микробиом на вагината, се јавуваат и уринарни инфекции, кои што се чести во перименопауза, а особено во менопауза, кој нема тој заштитен ефект на естрогенот. Често пациентките се јавуваат во нашата ординација за да им помогнеме, по соодветно давање на антибиотска терапија, соодветна апликација на вагинални креми доколку има услови, односно доколку не постои контраиндикација, успеваме да го решиме и тој проблем кај жените. Така, стрес инконтиненцијата е доста непријатна состојба кај жените. Доста непријатна, точно. И значи тоа неволево испуштање на урина при кивање, кашлање, скокање, кое што често се јавува кај жените во овој период. Се разбира, животниот стил пак ќе го споменам тука, затоа што влие, особено таа физичка активност, тие кегелови вежби со кои што се зајакнува таа карлична мускулатура, вежбање на сфинктерот на бешиката. За среќа во нашата ординација имаме и неинвазивен метод за решавање на овој проблем кај жените, односно ласер. Така да сите пациентки кои што имаат таков проблем може да се обратат во нашата ординација, да направат една консултација и се разбира ние сме спремни да им помогнеме. Освен конзервативниот третман на решавање на стрес инконтиненција, постои поинвазивен хируршки метод, така да тука сме на располагање секако. Тоа е веќе во моменти и ситуации кога навистина така е Точно. Многу посериозен проблемот. Најдобро е со тие вежби, така гинекологот ви дава на еден лист вежби кои што можете така неколку пати во текот на денот жената да ги практикува. Во текот на денот убаво би било колку што може почесто да ги прави. Не само што ги даваме ние, веќе е лесно да се најдат и на социјалните мрежи, така да секако тоа би било од корист за самата пациентка. Така, ама што порано се почне така со тие вежби и што порано се преземе нешто, така, за да се убlaži стрес и инконтиненцијата, би било и подобро, така. Како што реков и неколку пати во емисијата, ние не можеме да го вратиме назад времето, меѓутоа можеме да влијаеме на квалитетот на животот што следува во тој период на перименопауза, а подоцна и во периодот на менопауза. Така, освен овие вежби,
и ласерот, како што го споменавте. Друг начин на физичка активност кој се препорачува еве конкретно и за оваа ситуација што би помогнал малку повеќе? Секако се препорачува секоја физичка активност која што ја вклучува тежината на самата жена. Аеробик, пилатес, јога, се е тоа нешто што прија на женскиот организам и што би требало да се практикува во овој период. Со тоа не само што би го решиле проблемот на инконтиненција, би влијале и на целокупното здравје на жената, да го регулира и тоа покачување на килажа во овој период, да го ќе влијаеме и на подобар квалитет на сонот, на самото расположение, така да навистина физичката активност не е сојузник во овој период. Така да, е токму и во овој период некои жени се соочуваат со проблемот на наголемување на тежината, а потешко можат да ги намалат килограмите. Токму заради сите овие промени и сите овие случувања во перименопаузата. Да, во перименопауза поради тие промени во хормоните настанува промени на самиот метаболизам. Нивото на естроген многу влие и на самото ниво на холестерол. Односно, во овој период, како резултат на тие варијации на естрогенот, се изголемува ЛДЛ, тоа е лошиот холестерол, познат во народот, а се намалува нивото на ХДЛ или добриот холестерол и тоа го зголемува ризикот за срцеви заболувања кај пациентките. Затоа уште еднаш ќе напоменам дека не само гинеколошки, туку самата пациентка треба да се изевалуира и интернистички. Да. Остеопорозата? Остеопорозата исто така, особено доколку настане тој период на перименопауза порано кај пациентката. Редовни контроли кај гинеколог, кај интернист, правење на дексаскен за да се диагностицира остеопороза и исто така прегледи на дојка во овој период се нешто со кое што може било која состојба да ја фатиме на време и многу побрзо и полесно да ја помогнеме на пациентката. Така да, доколку порано почнале симптомите, па и дексаскенот може малку порано да се направи. Така, некако го врзуваме кога ќе настапи периодот на менопауза, тогаш треба да го направите. Онака, нешто, ако сме слушнале вака од страна. Ама жена, ако ги чувствува симптомите и порано, може и порано да се направи и тој преглед. Секоја пациентка треба да се води од симптомите што се јавуваат во нејзиниот организам, да не ги игнорира, туку да побара решение, односно одговор зошто тоа се јавува, а ние сме тука од другата страна да им помогнеме и да им дадеме одговор на сите прашања што ги имаат. Така. Откако ќе помине периодот на перименопауза, ќе настапи менопаузата. Колку време и колкав период тие симптоми обстојуваат во тој период? Во периодот слични едни на други, така? Периодот на менопауза исто така може да започне со оние симптоми кои што претходно ги имала жената во перименопауза, односно тие топли бранови, промени со сонот, промени во расположение, намалување на либидото, може да се присутни и во првите години од менопауза. Меѓутоа, во овој период полека згаснуваат тие симптоми затоа што целиот организам полека се смирува. Така да. Постменопаузата? Тоа е веќе кога ќе поменат... Што тука се случува? Има ли некакви промени? На што да внимаваат жените во тој период? Постменопауза е исто така еден период кога жената не треба да престане со прегледи на гинеколог. Тоа е периодот кога ги диагностицираме многу болести кај жените. Така да не треба да се игнорираат сите тие, доколку например се јави крварење во периодот на менопауза, не треба да се игнорира. Доколку се јави друг здравствен проблем кај пациентката, значи веднаш треба да се обратат на доктор за да можеме да им помогнеме соодветно. Така да. Стресниот начин на живот, модерниот начин на живот, сето тоа влијае на целокупното здравје, некогаш дополнително и ваквите симптоми може и да ги потенцира кај жената. Апсолутно, стресот е главен фактор кој што влијае на целокупното функционирање на организмот. Не е нешто што можеме да го избегнеме, меѓутоа е нешто на кое што ние може да влијаеме. Така да. Ќе споменеме уште еднаш стрес и инконтиненцијата. Се срамат ли да кажат дека имаат таков проблем жените? Бараат ли помош? Се консултираат ли? Го спомнуваат ли како проблем? Или некогаш ни самиот преглед гинекологот може и да предпостави дека може би и таков проблем има кај жената? Кога ќе дојдат веќе во ординација, доаѓаат со конкретен проблем. Често тоа може да е стрес инконтиненција, меѓутоа постои друг тип на инконтиненција, ургентна инконтиненција, кога се јавува неволево испуштање на урина во моментот кога на пациентката забележува дека и се мокри. Значи, тоа е ургентна.
кога ќе дојдат, може би постои некоја бариера за да дојдат до гинеколог, меѓутоа кога ќе дојдат до гинеколог, веќе решаваме, пробуваме заедно да го решиме тој проблем. И многу е добро да знаат кому да се обратат, така некогаш жените нели станува збор за урогенитални проблеми, така? Па вела дали да одам на гинеколог, дали да одам на уролог, каде да го направам прегледот, ама од некаде кога ќе се почне, така, па лекарот потоа ја дава препораката што следно како исследување би требало да се направи. Секако во таков случај прво се јавува на гинеколог, а сите останати испитувања што треба да ги направиме, ја упатуваме ние жената каде треба да се направат. Така. Редовни гинеколошки прегледи. Што се може да се открие на тие редовни гинеколошки прегледи? Што опфаќаат, на колку време треба да се прават? Гинеколошките прегледи сега надвор од оваа тема која што нели ја обработуваме, ме сепак е нели од вашата специјалност. Гинеколошките прегледи во принцип барем еднаш годишно секоја жена треба да се обрати на гинеколог. Доколку има потреба и за почести прегледи, а тоа најчесто се случува во тој период на перименопауза, се разбира дека треба да се направат и почесто. На секој гинеколошки преглед правиме ехо и правиме пап. Во зависност од симптомите што ги пројавува пациентката, може дополнително да се земат и микробиолошки брисеви и практикуваме кај секоја млада пациентка да се земат и брис за ХПВ типизација. Прегледите се темпираат во зависност од потребите и во зависност од наодот на самиот преглед. Така, да. Кога станува збор за перименопаузата, намалувањето и облажувањето на симптомите, промени во животниот стил, но што во поглед на медикаментозната терапија би можело тука и кај кои жени би можеле да се применат? За среќа, во овој момент на пазарот постојат и многу препарати кои што се на природна база и кои што секоја пациентка може да ги користи, се разбира во претходна консултација со нас, гинеколозите. Тоа е првиот третман кој што можат да го применат. Доколку не почувствуваат подобрување во однос на таа терапија, тогаш се разбира доколку не постојат контраиндикации, може да дадеме и хормонска терапија, која што содржи естроген и прогестерон во форма на таблетки, во форма на лепенки, во форма на гелчиња кои што се аплицираат вагинално, во форма на прстени кои што се аплицираат вагинално, со што би ги олесниле сите тие симптоми во овој период кај пациентката. Покрај хормонска терапија може пациентката да прима и антидепресиви за да се регулираат тие промени во расположението, меѓутоа тоа се разбира во консултација со соодветен доктор. Така, на своја рака не би било добро така да пробуваме или ако на некоја пријателка или познаничка нешто и помогнало, тоа не значи дека и на другата. Секогаш е добро да направиме консултација и на тој начин вистинското нешто да го одбереме за нас, така за да ни помогне, без разлика дали станува збор за дополнителна суплементација, за медикаментозна или пак едноставно промени кои што треба да ги направи. Секоја пациентка е различна, секоја пациентка се жали на различни проблеми и затоа потребно е третманот да биде индивидуален, односно специфичен за секоја пациентка. Така. На крајот сме на емисијата, навреме да ги препознаеме симптомите на перименопауза, отворено да зборуваме и да прашуваме за сето тоа е малку подолготраен период, меѓутоа има начин како полесно жената да се справи со сето тоа. Во овој период секако ние како гинеколози стоиме на располагање да заедно го поминеме тој период на перименопауза заедно со пациентките. Така, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Во исто време ве потсетувам дека можете да не следите и на социјалните мрежи, на Facebook и на Instagram, каде што можете да ги погледнете сите изданија на емисијата Фактор здравје, да се потсетите на нешто што може би сте подзаборавили или едноставно не сте биле во можност да го гледате тоа издание. Останете во добро расположение и добро здравје. Се гледаме повторно утре во 9 часот и 15 минути.